кој доста е развиен во нашиот град. Станува збор за одбојката, односно одбојкарскиот клуб Љуботен. Да погледнеме. Денес имаме можност да погледнеме како изгледа еден тренинг на одбојкарскиот клуб Љуботен. Сега ќе разговараме со тренерот, а подоцни со младите одбојкарки. Колку години постои овој одбојкарски клуб? Овој одбојкарски клуб Љуботен постои повеќе од 50 години. Тој е негде 49-та формиран како клуб, а после тоа е надпреварувај со машката екипа, сениорска, покасно и женска формирано е, после 5 години и после тоа сите екипи како јуниорска, младинска, пионерска и сениорска и машки и женски, веќе повеќе од 30 до 40 години работиме и сме во врвот на Републичката лига во Македонија, а исто така машките и женските биле во втора Југословенска лига, каде се такмичеле повеќе од 5 години и секогаш биле во врвот на одбојката на Југославија, така негде до четврто и петто место. Има и женската екипа освоено трето место во Југословенската лига на младинско првенство во Градача. На кој надпревар имате учествувано, колку награди имате освоено и кој е вашиот најголем успех? Нашиот најголем успех е сега со оваа екипа пионерска второ место во Македонија. Дорека со сениорските екипи на поранешниот Љуботен и Југокрум сме учествувале на сите надпревари во Републичката лига и сме биле многу години првати и со машката и со женската лига во Македонија, а после тоа пласирани сме како првати на Македонија во втора сојузна лига на Југославија. Тоа е, ова се машките Југокрум и женските Љуботен по 5 години играе во втората одбојкарска лига на Југославија Запад. Додека сега во Македонија нашите одбојкарки, посебно овие пионерки, за една година постигнаа врвен успех ради тоа што за една година постигнаа да бидат втори во Републичката лига пионерска и сега е оваа многу надежна генерација која очекуваме дека во наредниот период ќе даде уште поголеми резултати и успеси, затоа што се многу мотивирани, многу талентирани и секогаш одговорно се однесуваат како на тренинзите, така и на преварите. Што се треба да се направи за да се стане член во овој одбојкарски клуб и од кога започнуваат уписите? За да се стане член на овој одбојкарски клуб Љуботен, само е доволно желба да има и талент, ако сака да тренира и да биде врвен одбојкар или одбојкарка, само треба да донесе една пријава, со тоа две сликички треба да донесе и еден извод, и тога ќе ги регистрираме во Републичкиот сојуз на Македонија и тога ќе бидат членови на одбојкарскиот клуб Љуботен. Кога започнуваат уписите? Уписите започнуваат негде од 1 август и трае цела година. Јас сум Ивона Башковска, имам 12 години. Член сум во одбојкарскиот клуб Љуботен од мала возраст, а причината е љубовта кон овој спорт. Кажи ми колку години си член во овој одбојкарски клуб и која е твојата позиција во тимот? Јас член во овој одбојкарски клуб сум 2 години и мојата позиција во тимот е капитенство. Тоа да се биде капитен е прекрасно, да знаеш дека останатите одбојкарки имаат доверба во тебе, чувство кој што не може да се опише со зборови. Мојата одговорност како капитен се собирање членарина, документи кои треба да се за учество во надпреварите и слично, кој ги извршувам со задоволство. Како во одбојката се стигнува до успехот? Во одбојката се стигнува до успехот со терпение, напорна работа на задачите кои ни ги поставува тренерот и секако да не се откажуваме и да работиме со љубов и верба дека ќе успееме. Јас сум овде член 1,5 година и мојата позиција во овој одбојкарски клуб е сервер и техничар. Кажи ми какво е чувството тука да бидеш? Многу е убаво, интересно и се надевам на другите ким се свиѓа ако се запишу.
Јас се викам Ана Илиевска, имам 14 години. Во овој клуб сум 5 години и мојата позиција во одбојката е техничар. Техничарот има, значи, треба да следи до мрежата и да им ги намести топките на снечерите, за да може да ја префрла топката. Исто така одбојката во секојдневниот живот ни помага за да се извишиме и за да имаме добра конструкција на терен. Јас сум Ема Джаровска, јас тренирам во одбојкарскиот клуб околу Љуботин една година. Тренинзите добро се одбиваат, мојата позиција е техничар. Тренинзите не траат по час и 15 минути. На почетокот се загреваме, на мрежа играме двајца по двајца, потоа имаме игра. Мојата позиција е техничар, при што либерото прима, јас се дигам на пуцачот, а пуцачот ја пуца топката. Во последно време учиме и горна серва. Долна серва ја користеме во пионерското, но сега ќе почнеме кај детки, каде што треба да играме со горна серва. Освоихме второ место на пионерски натпревар во Македонија. Исто така често играме натпревари во Скопје. Како е да се биде член во овој одбојкарски клуб? Па, чувството е прекрасно. Заедно играме, значи има тимска работа. Убавото е тоа што сите се забавуваме на тренинците и заедно стигнуваме до цел. Зошто е извој одбојката од останатите спортови? Епа, како помала, на телевизија многу гледав одбојка и кога видов дека има тимска работа, дека играчите се сложни, изјавив желба да се запишам и да тренирам со цел да постигнам нешто, тоест да станам одбојкарка. Представи се. Јас сум Нина Никлевска, имам 11 години и член сум на одбојкарскиот клуб Љуботин веќе неколку години. Пред се сакам да кажам дека одбојката има посебно место во моето срце и имам преголема љубов кон неа. А која е твојата позиција во тимот? Мојата позиција во тимот е пуцач. Самиот збор ја објаснува оваа позиција. Се состои после дигнатата топка на дигачот, пуцачот е спремен да удри силен смеч кој што топката со голема брзина се префрла на другата страна од теренот. Кој надпревар ти остави најголем впечаток? Најголем впечаток ми остави надпреварот помеѓу Љуботин и Fit Fun кој се одржи во Пробишти. На тој надпревар ние освоивме второ место кој што крајниот резултат скоро беше еднаков. Концентрацијата беше 100% и дадовме се од себе, но сепак сум горда што го освоивме второто место во Македонија. Ти благодарам. Јас сум Стефанита Ковковиќ, две години сум член на одбојкарскиот клуб Љуботин во Тетово. Мене ше од самиот почеток ме привлече одбојката и со тек на времето и уште повеќе ја засакав. Мојата позиција кога играме е прием. Јас пуцаните и куваните топки треба да ги убаво да ги примам за патот дигачот да може да дигне да направиме напад да пуцаме. Мој надпревар кој највеќе ми остави впечаток беа надпреварите кои ги игравме во Србија, исто така ми остави голем впечаток надпреварот пионерскиот надпревар со Fit Fun и на тој надпревар ние го освоивме второто место во Македонија.